Благодарам, претседателе. Почитуван заменик министер, почитувани присутни пратеници. Со овој амандман, кој досега мислам дека трети или четврти пат го поднесуваме, бараме и предлагаме да се обезбедат средства во износ од 61 милион денари за субвенционирање на поставување на гасни уреди во такси возила. Одобрување на 30.000 денари по возило за поставување на гасен уред ЛПГ или 60.000 денари за поставување на гасен уред за ЦНГ на такси возило. Оваа мерка ќе придонесе кон драстично намалување на емисиите на цврстите честички и азотни оксиди од возилата во урбаните центри, поради фактот дека такси возилата поминуваат најмногу километри, во просек се стари преку 15 години и имаат огромни емисии на штетни ПМ честички. Со оваа мерка би се допринело во намалување на аерозагадувањето. Благодарам. Благодарам, го молам.